No v požar попладне во избув на надбитолските ридови. Пожарот според екипите на територијалната противпожарна единица започна во близина на патот кон Ресен од десната страна. Пожарот според екипите на територијалната противпожарна единица започнал во близина на патот кон Ресен од десната страна. Жителите кои во околината на пожарот имаат вили и имоти, сметаат дека истиот е подметнат. Оваа страна што е изгореа таму, кога го проценија, испадна дека нема доволна кубикажа за добар бизнис и сега се настрвија на другава страна во Реонов, што е на дел од Ротино и дел Горно Српци. Еднаш се обидоа го подметнаа кај Горно Српци, ама го угасна, го локализираа веднаш и не го зафати она крупното дрво кое што е нивни интерес. Како е возможно, ако постои забрана за движење во теренот, да од јуни месец, од 1. јули негде, до октомври, додека поникне една нова трева, зелена, што ќе го ограничува горењето, како е возможно да продолжат да сечат, да износуваат или било кој да се движи во овој терен? Јас за да се движам, иако сум тука, ми треба дозвола, колку што знам по прописите. Вчера од Савајле почнаа две групи да сечат дрва од изгорените. Се јавив на шумарот, шумарот ми рече, инспекторот наредил. Кој инспектор наредил, не знам. Цело време сечеа до ноќ и Савајле сечеа пред 6 сатот. Почнаа уште, да не речам, уште беше ноќ. Сечеа и во најжешкото. Кога сега најмногу се сечи, кој не, нив ги нема. Да не грешам душа, али голема веројатност е некој бизнес. Местноста наречена Ибраимица речи си целосно гори, а во доцните попладневни часови пожарот се префрли и од другата страна на патот, движејки се кон голема ливада. Екипите на територијалната противпожарна единица работат на теренот за гаснење на пожарот, а екипи на полицијата ја контролираат брзината на сообраќајот. Командирот на противпожарната територијална единица Константин Поповски за Тера изјави дека единствениот рид кој се наоѓа во околината на Битола, а кој не беше зафатен од досегашните пожари, сега се наоѓа под пламен.